Со конституирањето на нашата земја како самостојна и суверена држава се воспостави и зацврсти владеењето на правото со цел да се гарантираат човековите права и граѓанските слободи, да се обезбеди мир и соживот. Со Уставот на Република Северна Македонија недвосмислено е кажано дека граѓаните се еднакви во слободите и правата независно од полот, расата, бојата на кожата, националното и социјалното потекло, политичкото и верското убедување, имотната и општествената положба. Оттаму, како градоначалник на општина Прилеп, но и како граѓанин, најостро го осудувам дискриминаторскиот однос на менаџментот и вработените во Спортско-рекреативниот центар „Марко Викули“ кон нашите сограѓани од ромска етничка заедница, на кои, според нивно кажување, не им било дозволен влез на отворениот базен. Владата на нашата држава и ние како локална власт безрезервно сме посветени на концептот градење едно општество за сите. Општество во кое сите граѓани се еднакви пред Уставот и законите. Општество во кое ограничувањето на слободите и правата не може да биде дискриминаторско по основ на пол, раса, боја на кожа, јазик, вера, национално или социјално потекло, имотна или општествена положба. Живееме во демократско општество во кое човековите прави и слободи, еднаквоста на сите граѓани се негови основни постулати. Од тие причини, сите оние на кои им било скратено правото да ги користат услугите на овој или на било кој друг спортско-рекреативен објект, на било која друга институција или организација, ги охрабрувам да ги превземат сите законски мерки и да поднесат претставки до институциите кои се задолжени за почитување на правата на граѓаните и нивна заштита од дискриминација. Тука првенствено мислам на Комисијата за спречување и заштита од дискриминација. Во таа насока, денеска одржав средба со претставниците на граѓанската иницијатива „Аваја“ и Здружението „Станица 5“, кои ги артикулираат и промовираат интересите на Ромите пред сите засегнати страни. Истовремено ја користам оваа прилика да упатам апел до сите правни и физички лица од нашата општина, до сите граѓани на општина Прилеп, за покажување солидарност, емпатија и почит кон припадниците на сите етнички заедници. Само обединети и со меѓусебно почитување, без разлика на нашата етничка, верска, расна, полова и друга припадност, ќе изградиме едно општество за сите, кој ќе биде гаранција за подобар живот на сегашните и на идните генерации. Ви благодарам.